Браќи и сестри, навистина ми е мило што сме денес собрали сите заедно во Божиот дом, но пред да започнеме, би сакал да ве прашам како сте со вашето здравје. Сите гледаме што се случува помеѓу нас, околу нас изминатиот период. Сведоци сме на еден многу агресивен вирус кој зафати многу од нашите сограѓани, па и луѓе во црквата. Некои од вас го поминавте тој пат со многу тешки симптоми, со болки, со денови. Миеме раце, пиеме витамини, користиме дезинфекција и внимаваме да не се заразиме или да не принесеме некому, но јас не сум доктор по медицина и не сум компетентен да зборувам и да ве учам за медицина и за таа област. Не знам какви совети да ви дадам за да се заштитите од овој вирус, но како ваш пастор, моја должност е да ве предупредам за еден духовен вирус кој е многу пострашен и поподмолен и со поужасни последици од било кој биолошки вирус. Овој вирус духовен не ги напаѓа белите дробови, туку тој го напаѓа срцето. Срцето на заедницата. Не се пренесува овој преку кивање, туку тој се пренесува преку шепотење и горчина. Тој вирус се вика оговарање, сеење раздор и гневење. Овој вирус не убива само пријателства, не убива само семејства, тој вирус убива цели цркви. Денес ќе погледнеме во Божјото Слово да видиме како да се вакцинираме, како да ги препознаеме симптомите и како конечно да се излекуваме од тој вирус или да се заштитиме, зашто подобро спречи отколку да лечиш. Амин? Првиот симптом на овој духовен вирус е оговарањето. Во црквите оговарањето ретко се гледа како очигледно зло. Ретко можеш да го видиш така. Тоа често се маскира преку побожни маски. Например, колку пати сте слушнале некој да каже: "Еј, моли се за тој и тој го има тој проблем и ќе објасни се и што поминува. Дома се вака, така, се караат, ова, она." Ти кажувам само како да знаеш, да се молиш. Браќи и сестри, ако ја кажувате информацијата на некој што не е дел од решавањето на проблемот, или не е директно вклучен, тоа не е барање за молитва. Тоа е оговарање. Библијата во Изреки 18 глава, 8 стих, вели: "Зборовите на клеветникот се како вкусни залци и слегуваат до дното на стомакот." Браќи и сестри, оговарањето е брза храна, вкусна храна за нашето его. Се чувствуваме поважни затоа што знаеме нешто повеќе за другите, што другите не го знаат. Се чувствуваме подобри затоа што зборуваме за тугите грешки, а не ги гледаме своите. Но каква е последицата? Оговарањето ја убива довербата. Црква каде што луѓето шепотат во ќошиња е црква во која никој не е безбеден. Црква во која владее смртонесен вирус. Духовен вирус кој ќе ги разболи и убие духовно сите. Ако зборувате за некој друг, тогаш тоа е оговарање. Ако зборувате за некој друг во позитивна смисла, тоа е охрабрување, тоа е убаво нешто. Но ако за било кој збориш, спомнеш било што во негативна конотација, со некој со кој што не треба да го спомнеш, можеш да спомнеш тоа со него лично, да му кажеш, но не смееш да го споделуваш со другите. Доколку си научен да зборуваш повеќе за другите, отколку за себе, ги имаш симптомите.
и потребно е сериозно да пристапиш кон терапијата. Така се создава, ако денес пред мене зборуваш за некој друг, утре сум сигурен дека и за мене ќе зборуваш на некој друг. Тоа бидете сигурни. Затоа спречувајте ги луѓето кои започнуваат да оговараат. Веднаш, во старт, стоп. Ова не е полезно за слушање. Што вели Словото? Разговарајте меѓу себе со оговарање кој е каков, кој е што дома, како му е, кој се степал, кој се скарал, кој се што направил, или не. Библијата вели разговарајте помеѓу себе со псалми, химни, духовни песни. Разговарајте за духовни работи, ако сакате да разговарате. Разговарајте да се изградувате еден со друг, а не да се деградирате. Разговарајте за да се утешувате еден со друг, а не да правите војни блокови против некој друг. Така се создава, браќи и сестри, една небезбедна средина, каде што Светиот Дух не може да действува со полна сила. Пред да кажете за некого нешто, поминете го тоа низ 3 филтри. Прво, дали е тоа апсолутна вистина? Ама сум чул, не сум дочул, сум подслушал, не сум доразбрал. Не. Дали е тоа апсолутна вистина? Прво тука не може сум слушнал од Ремка која му кажала на Бојан, која што па она слушнала од Трајка. Не, таа информација не смеш воопшто да пренесуваш. Дали го кажувам тоа со љубов за да помогнем? Може би има околности кај што може да споделиш, но со кого? Поминуваш со твојот брачен другар низ тежок период, ви е потребна помош, добро, може да се обратите, да побораш помош од некој пастор, од некој старешина, да седнете духовно, да разговарате или од психолог или било кого, да седнете, да го раскажете проблемот. Тоа веќе не е оговарање. Тоа е одиме кон целта да го решиме проблемот. Така? Но најважно се, со какво чувство го кажувам она што го кажувам? Дали е со љубов? Или е со желба да уништам нејзиниот углед? Сите да знаат дека е таква. Нека слушнат што е можно повеќе луѓе. Да дознаат, да се знае. Браќи и сестри, ние сме христијани. Ние сме откупени со крвта Христова. Но Божјото Слово вели од најмногу од се што човек треба да пази, да го пази неговото, што? Срце. Зошто? Затоа што човечкото срце е расипано. Ама, пасторе, ние сме верници. Да, сме верници, но се уште во тело. И апостол Павле дури извика со еден силен крик: "Ох, кој ќе ме избави, вика, од ова смртно тело? Сакам да правам добро, грехот кога сакам да правам добро, грехот ми е близу." Тоа е борбата. Ние сме духовни, но живееме во тело. Не живееме по тело, има разлика, но живееме во тело. Телото сака да се сити со оговарање, со трачеви, со такви работи. Дали живееш по тело или живееш по духот? Третиот филтер е многу важен. Третиот филтер е дали е ова навистина неопходно да се каже. Ако одговорот од било кој овие филтри е не, тогаш не дозволувајте вирусот да помине преку вашата уста. Ставите маска и не дозволувајте ѓаволот да ја користи вашата уста. Не ја давајте својата уста како алат во рацете на ѓаволот. Не ја давајте.
За жал, Божиото Слово вели, не тече од иста чешма и сладка и солена вода. Не може од иста уста да тече и охрабрување, и молитви, и псалми, и оговарање. Не течат тие работи од иста уста. Но за жал морам да кажам, из годините во служба сум видел дека и течат. Сум видел луѓе кои се молат и само после неколку минути оговараат. Дали Светиот Дух тука води? Не би рекол искрено. Искрено не би рекол. Затоа што ние одлучуваме дали ќе живеем по духот или по телото. Ние можеме да се китиме со многу стихови, со нашиот духовен речин да го накрасиме со секој збор стих, секој збор стих, секој збор псалм. Можеме. Но дали вистина одиме по духот, покажува нашето поведение, покажува нашата уста, покажува нашиот јазик. Кога одиш прво на доктор, имаш вирус, и што ти дава докторот? Сладолед? Не, ти дава само стапче сладолед. И ти вика, ајде испруши го јазикот да те видам. Јазикот е индикатор. Како вирус те фатил? Лош, среден? Јазикот е индикатор. Духовно, дали си болен или си здрав. Може да збориш што сакаш, но јазикот е мал орган, вели, кој што се фали со големи работи. Еве како мал орган запалува толку голема шума. И јазикот, потпален од пеколот, сака да го запали текот на нашите животи. Да не дозволиме нашиот јазик, нашето срце да биде предадено на Исус, а нашиот јазик да му служи на ѓаволот. Да не го дозволиме тоа. Не смееме. Вториот стадиум на овој вирус се гневот и горчината. Веќе не е само надворешен говор, ова е внатрешна инфекција. Мораме да разбереме една работа. Гневот е емоција, но горчината е веќе одлука. Може моментално нешто се случило, ти спровоцира да се разгневиш. Но дали ќе во тебе го задржиш гневот и ќе гаеш горчина, тоа е одлука. Кога дозволуваме гневот да престоја во нашето срце предолго, тој се претвора во горчина. И тука сакам да бидам многу сериозен. Многу мина од луѓето има здравствени проблеми заради гневот. Многу мина од луѓето. Медицински студии потврдуваат дека хроничниот гнев го става телото во борбен режим. Само се бори против себе. Тоа значи дека нашето тело се уништува само себе. Го уништува срцето, го крева притисокот, го урива целиот имунолошки систем и те прави поотворен на вируси. Браќи и сестри, не само тоа, туку оди многу подлабоко. Многу луѓе кои се борат со гнев и неопростување, кои гајат во нивните срца, за жал, завршуваат како психијатриски пациенти. Ви имам кажувано. Имав прилика пред неколку години, каде што бев повикан од едно семејство да разговарам со една жена, која што одеше од време на време во црква, се декларираше верник. Но заради некоја си повреда од минатото, која што ја джвакала и постојано зборувала за таа работа, низината здравствена состојба еднаш се влошила, она оди на доктор, притисокот е 60 со 80, 50 со 80, страшно низок, не може да стои, двајца ја водеа. На доктори викат, сети е добро, притисокот ти паѓа незнаено, од што, но другото сети до, она не може да оди, сеја боли, чувствува трепкање во телото. На крај,
завршила во психијатриска болница. И тогаш еден од нејзиното семејство кој беше духовен човек ја разгледа ситуацијата, свати сериозноста, свати каде е коренот на проблемот и рече: тебе не ти треба ниту психијатриска болница, ниту ништо. Тебе ти треба да го отвориш срцето, да опростиш, да го очистиш гневот од твоето срце и ќе биде здрава. И ме повика да седнам да разговарам со нејзе. Седнав, се помолив за нејзе и почнав да ја раскажувам што се гневот направи до каде ја донесе. Жената се покаја, не помина 3 дена. Жената стана и се врати на работа. Што беше чудно, 2 месеци лежеше во постел. Браќи и сестри, ова не е шала. Гневот, гајање, гнев во срцето не е шала. Не е играчка. Гневот те јаде сам себе. Сам тебе те јаде. Не го јаде тој другиот. Тебе те јаде. Тебе те уништува. Затоа да внимаваме. Библијата во Ефесијани 4 глава 26 до 27 стих предупредува вака. Вели: сонцето да не зајде во гневот ваш. Не давајте му место на ѓаволот. Браќи и сестри, кога одбиваме да простиме, тогаш вие му велите на ѓаволот: повели, еве ти стол во мојот дом, во моето срце, седни и мачи ме. Да, токму тоа го правиме. Горчината му дава право на непријателот да ви ги мачи мислите и да ве држи во робство. И тогаш ти пиеш отров, а чекаш другиот да умре. Не, тој нема да умре. Самиот себе си се уништуваш. Затоа што Христос простил, а ти се издигаш над Христос. И велиш: не, јас ќе држам горчина. Не, ја нема да опростам. Не, јас ќе вратам. Драги сестри, тоа се многу сериозни работи, кај што ѓаволот, за жал, уништил многу животи. Судијата е еден. Амин? Кој е судијата? Господ Исус Христос. Само тој ќе седне на небесниот трон и пред подножието на неговиот трон ќе дојдат и ќе седнат, ќе клекнат сите народи, секој колено и секој јазик. Ќе исповеде кај Исус е Господ. Ќе им биде судено само од Господ Исус Христос. Не од мене, не од тебе. Бог судот не го даде на црквата. Бог милоста ја даде на црквата. И тоа е втората тема која ќе зборуваме некоја од наредните проповеди, која што ќе биде милоста како лек за исцеление и благодатта Божја. Браќи и сестри, силата за да го победиме гневот, за да ја отстраниме горчината од нашите срца, се наоѓа само во крстот. Може би е тешко. Може би навистина си бил повреден. Може би навистина ти тежи. И се обидуваш сам да се ослободиш. И никако не успеваш. Се мачиш и се мачиш и се мачиш. Хајде денес да те повикам. Пробај со Христос. Пробај со Христос. Да видиш дека полесно ќе го поминеш. Христос не ти дава јарем кој што твојот врат не може да го издржи. Христос немаше да каже опростете, ако тој не ни ја дадеше силата да можеме да го носиме тој јарем. Исус вели: дојдете кај мене, сите вие кои сте обременети со се, па дури и неопростување и гнев и горчина, и кои што чувствувате немир во вашите срца. Исус вели: јас ќе ви дадам одмор на вашите души. Дојдете, вели, и дава насоки што да правите. Не само дојдете, туку вели: земете го мојот јарем. Оставете го вашиот јарем. Јарем значи дрвена врска кој што врзува две сили
за да влечат заедно. Не е една. До сега може би сам си теглел јара. Но Господ те повика од денес. Влези заедно со Христос под неговиот јарен и заедно повлечете. Тој е посилен. Тој ќе го влечи теретот. Ти ќе одиш само покрај него. Ќе чувствуваш малку. Ама тој ќе ја влече тежината. И со него ќе можеш да излезеш од калта во која што твојата кочија, твоето срце заглавило. А Бог сака да излезеш од таму. Бог не сака да останеш во таа бара, во таа мочвара, каде што ќе ти изгние тркалата на твојата кочија, каде што ќе изгние твоето срце во гнев. Бог не го сака тоа. Бог сака да те извади од таму. Сетете се на сликата на крстот. Додека Исус висеше таму, неговото тело беше растргнато од болка, тој не ги оговараше своите джелати. Оние кои го мачија, кои го тепаа жестоко, кои го распна на крст. Тој не пушти корен на горчина. Туку што рече тој? Што рече? Татко, прости, не знаат што прават. Простувањето не започна кај нас. Тоа започна кај Христос. Тој го започна. Тој е почетникот и довршителот на нашата вера. Тој не не кани да одиме во нешто што тој претходно не го изодил. Затоа Бог стана човек. За да знаеме дека можно е. Дали е можно? Да, можно е да одиш во силата на победата на опростувањето и да се ослободиш од гневот кој што го окупира твоето срце. Додека Исус висеше таму, додека неговото тело беше растргнато во болка, тој само една молитва кажа. А тоа е: прости им, татко. Не рече: Господи, гледаш сега? Ама убаво запамти ги овие што ме распнува. Убаво запамти им ги лицата. Запиши им ги имињата. И мачи ги во најтешката мака во пекол. Не го рече тоа Исус. Исус ни даде пат. Исус ни покажа како треба да го правиме. Исус рече: Оче, овие овде не знаат што прават. Те молам, опрости. Ова е вистинска духовност. Кога ќе можеш да се молиш за оние кои што те повредиле, тоа е вистинска духовност. Тоа е символ, доказ дека ти на вистина во верата чекориш здраво. Но доколку си заглавен во гнев, горчина и неопростување, тоа е исто така доказ дека твојата вера е еднакво на ништо. Бидејќи ти Христос не си го воопшто запознал. Оние што го запознале Христос, нивните животи се менуваат. Не е лесно. Бара процес, бара мака, бара трпение, бара жртвување, бара газење на егото. Но сето тоа ќе го направиме, затоа што Христос плати многу повисока цена од тоа на кое што тој не повика ние да плаќаме. Амин? Браќи и сестри, има една работа која што Бог ја мрази. Често пати во Библијата, додека читаме, ќе наидеме Бог е љубов, Бог љуби, Бог е милост, Бог е благодат, Бог е ова, Бог е она, но ќе наидете на една работа, кај што Бог повлекла црвена линија и веле: е ова го мразам. Слушайте внимателно. Третиот и најтежок стадиум на овој духовен вирус е сеење на раздор. Ова е вирусот кој што веќе преминува во пандемија. Вирусот те боли тебе, го боли него, го боли тој. Ама пандемија, кога зема замав, сите да ги фати. Кој кашля, кој кива, кој...
Сите сака да ги фати. Тој вирус гура кон таа цел. Сеењето раздор е гурање кон духовна пандемија. Сеењето раздор не се случува случајно. Тоа е намерно действие, испланирано, поттикнато од човечки мотиви и желби. Тоа е кога личноста оди кај сестрата, па кај братот, па кај другата сестра, па да ви кажам јас колку сум јас повреден од Милена. Да ви кажам јас. Да знаете, тоа е веќе сеење на раздор. Тоа е нешто кое што веќе не е на друго духовно ниво. Не е само против братот, тоа е против Христос. Бидејќи, што е црквата? Телото Христово. Кога ти удариш во црквата, наместо спротивно на единство, е разединување, така ли? Тоа е раздор. И кога правиш раздор, ти го разрушуваш телото Христово. Кога не работиш за единството, работиш за разединување, ти го рушиш чие семејство? Најубавата слика за мене, за црквата е, има многу слики за црквата, но најубавата е Божјото семејство. Божјото семејство. Која е главата на тоа Божјо семејство? Таму на кај што ни е тоа панелчето со слики, кај што ставаме и распоредот, има еден надпис на англиски, вика Христос е глава на оваа куќа. Може би треба да го ставиме подобро над крстот, по-убаво ќе изгледа. И кога некој се е раздор во црквата, чие семејство разрушува? Божјото семејство. Со кој ќе има работа? Со самиот Бог. Бидејќи ова е веќе next level, следно ниво, кај што е веќе голема опасност се шири од страшна пандемија. Кога луѓе одат со цел да шират во црквата, што тој ми направи, што таа ми направи, што тоа ми направи, знаете што стои позадината на тоа? Позадината на тоа е создавање сомнеш во однос на таа сестра. Зашто да ја знаат како Милена сестрата што секогаш влегува, дека се смее, дека е радосна. Нека ја знаат и ова. Ама како? Нека ја знаат. Кој дух тоа го побудува? Светиот? Не. Воопшто не е свет тој дух. Тоа е духот на сатаната кој разединува цркви. Нека не ве лаже никој. Внимавајте, браќи и сестри, пазете се. На прагот сме на новата година. Да внимаваме како ќе ја почнеме оваа година. Да внимаваме. Таквите луѓе сакаат да создадат групи, поделби во црквата. Наши и ваши. Позиција, опозиција. И сега тука оваа групичка е против оваа група. И има од нешто мака. Ке ги тука. Одете тука. Знаете што ми направи Милена? Ке каже на Ремка, ке каже на Анхела, ке каже на... И они се сега сите против нејзе. Не ја љубат, не се молат за нејзе, ако се молат, ке се молат така. Со пола уста. Оваа група пак, некој од таму ги повредил. И сега таа група оди кажува на тој, на тој, на тој, на тој, и вика, овие, тој ми направија тоа. Веќе се двои црквата. Браќи и сестри, вака ви го разложам да сватите. Ова е дело против Христос. Не е само веќе против братот. Ова е против црквата, која што е Христо. Затоа, слушнете што вели Изреки, 6 глава, 16 до 19 стих.
Вели, овие 6 нешта ги мрази Господ, а 7 се одвратни на неговиот дух. Почнува со број 1. Нема да ги разлагаме сите, но ќе дојдеме само на она кој што е нашата тема денес. Број 1 вели горделиви очи. Број 2 вели лажлив јазик. Тоа значи и да не е така, така е. Број 3 е раце што пролеваат невина крв. Број 4 е срце што кова лоши планови. Број 5 нозе што брзаат да направат зло. И број 6 лажен сведок што шири лаги. И број 7, слушнете го. Бог вели 6 нешта мрази Господ, а 7 му е одвратно. Слушнете го кој е 7. Оној што се е раздор меѓу браќата. Ама се моли тој човек. Нека се моли да утре сабај. И Јуда се молеше со Исус. И Јуда зема и причест. Да, така беше. И Јуда служеше. Но на крај со баклиш го издаде својот Господ. Рашири раздор. Сакаше да го разори Божиот план, Божиото дело, Божиот помазаник, Божиот Син Исус Христос. Зошто Бог толку многу го мрази ова? Човек што се е раздор меѓу браќата. Затоа што Исус ја плати најскапата цена за црквата. Која е таа цена? Вели, Исус не откупи со што? Со злато, сребро или распадливи нешта. Туку не откупи со што? Со скапоцената негова крв. Зошто? За да не направи едно. Кога некој се е раздор, тој директно работи против жртвата на Христовиот крст. Тој го раскршува телото Христово, како што го раскршуваме ние лево за причес. И се обидува да го уништи. Тоа е духовен тероризам во Домот Божи. Ние често знаеме да кажеме, исламистите, они се терористи, они фрлат бомби, и помеѓу христијаните има такви. Кои дојдат само ќе ја фрлат бомбата и бегаат. Фрлат бомбите. Па нека се чешаат. Драги и сестри, ова е страшно. Да внимаваме на своите срца. Да внимаваме во нашиот однос со нашите браќа и сестри. Ако Божјото Слово е многу јасно, Божјото Слово не вели, може би ќе има конфликт. Божјото Слово е многу јасно и тоа ќе биде нашата следна тема за проповед. Ќе има конфликт. А кога ќе има конфликт во црквата, тогаш вели, оди пред сите, така ли? Оди пред сите и кажи што ти сгрешил Бојан. Ама биди сигурен да слушнато барем 2-3. Или, вели, оди кај Бојан, ама нека има и луѓе неколку околу него да слушнат што си направи. Така ли вели Библијата? Дали Библијата ја читаме ние вака или ја читаме вака? За жал, Библијата често пати гледам луѓе ја читат вака, наопаку. Прво ќе отидат сите да слушнат и барем уште 23 да слушнат.
Па после тоа, кога ќе отидат и ќе кажат на братот или на сестрата што ги повредило и како ги повредило. Тоа е дело против самиот Христос. Тоа е дело против црквата Христова, за која што тој крвареше и плати со својата крв. Што вели Словото? Кога одиш, кога братот ќе ти сгреши, оди кај него насамо. Насамо значи само ти и само она. И Господ помеѓу вас, кој ќе даде благодат за измирување. Кој ќе даде можност твоето срце да зачука во ритамот со Христовото срце. Ќе ти даде можност да опростиш и да растеш во таа благодат Христова. Оди прво насамо. Ако вика те послуша, што си направил? Си го придобил брата си? Си ја придобил сестрата? Пак ти е брат, пак ти е сестра. Гужнете се, помирете се, како што Христос ти простува секој ден кога грешиш. Така ти опрости еднаш кога некој ќе ти сгреши. Кога ќе ти сгреши 7 пати на ден, по 77, опрости. Христос колку пати ни простува на ден? Многу. Не можеме да изброиме. Да земеме да пишуваме книги, нема такви што ќе соберат. Многу. А ние некогаш простив еднаш. Уште еднаш и... Или ајде уште еднаш, 3 пати, крај. Тешко нас ако Христос така ни простуваше. Тешко нас. Христос сака нашите срца да чукаат заедно со неговото срце. Сгреши ли братов твој против тебе? Оди разговарај со него насамо, кажи брате, сестро, ме повреди тука и тука. Може било намерно, може би било ненамерно. Кажи ја твојата повреда. Некогаш е повредата објективна, некогаш е субјективна. Ама седни разговарај, не дозволај гнев да гае во твоето срце. Седни и каде? Насамо. Разговарај со твојот брат. Иако тој си ја свати грешката, побара прошка од тебе, тоа е должно што е? Канта закачи на шијата и ранга. Слушнете, да видите, да слушнете што ми направи. Не. Дали кога бараме прошка од Христос, тој така постапува со нас? Ти простив? Христос вика, сега ќе кажам на сите во црквата. Што сум ти простив? Не. Христос така не постапува. Каде ќе бидеме ако Христос земе гревовите кои што ни ги опростил да ги кажува пред сите? Каде крајот ќе ни биде? Но Божјото Слово има еден многу предупредувачки стих. Божјото Слово е вистина. Се сложуваме со тоа. Од точка до точка. До црта. И Божјото Слово, кога Исус рече нешто ќе го направи, ќе го направи. Божјото Слово вели вака. Со каков суд судите? Што? Со таков ист ќе ви биде и вам судено. Размисли го твојот суд. На кој начин ти судиш? Дали кога некој ќе ти сгреши дојде, ти опростуваш и тука закопуваш, како што Христос тебе ти го прави тоа секој ден? Или опростуваш, ама и продолжуваш да шириш понатаму што братот и сестрата напори, продолжиш да работиш против делото Христово. Каков суд судиш? Божјото Слово е сериозно. Со таков и ќе ти се суди. Со каква мерка мериш? На благодат, на простување. Со таква и тебе ќе ти се одмери. Затоа, драги браќи и сестри, денес ве повикувам на акција. На почетокот на новата година ве повикувам на акција која што ќе донесе духовна промена во нашите лични животи како поединци, па и како заедница Христова. Не со наша сила, туку со силата на кого? На Светиот Дух.
Прашај го Светиот Дух. Дали има во мене горчина, Господи? Дали сум повредил некого со мојот јазик? Ако одговорот е да, призна го тој момент пред Бога, не барај изговори, побарај прошка од Бога, но побарај прошка и од тој на кој што си му сгрешил, ако веќе не си го направил тоа. Следните 24 часа потруди се да се јавиш до тие на кои што си сеел гласини за нив и побарај прошка од нив. Има една случка во Библијата, односно не е случка во Библијата, извинете, еден пример, каде што некој човек отишол и зборувал против неговиот комшија, ама многу го оговарал. И сега рековме, оговарањето, гневот е работи кои што може дури да те разболат. Овој човек завршил во болница. И тука бил веќе на смртна постела дури. Бил верник, да. И го поканил пасторот да се моли за него. И пасторот, овој се исповедал, кажа што направил и рекол, јас се кајам. И добро, пасторот земал една перница со пердови, ја отворил, ја расекол со нож, отворил прозорецот и ја историл перницата. И му рекол, ти се покаја? Да. И сега оди собери ги пердовите. Како? Тој лјадници лепна, а тие тенки едни пердови на дрвја, нека сега, каде јас да ги соберам? Сакал да му каже, таа штета е непоправлива. Кога ќе расшириш гласини за некого, не можеш да ги вратиш веќе тие работи назад. Тие пердови не се враќаат така лесно. Но можеш барем твоето срце да го понизиш доволно ниско, за да Христос се издигне. Можеш да се јавиш на личноста и да побраш прошка. Тоа е она кој што Христос го сака. Тоа е црквата кој што Христос ја љуби. Тоа е невестата по која Христос ќе дојде. Совршена, без дамка, која се труди да му угодува на Христос, а не на телото свое. И ве охрабрувам сите кои што сте осетиле дека вирусот, овој духовен вирус, ве фаќа полека, да го ставите вашиот јазик во духовен карантин. Да му дадете полициски час на вашиот јазик. Да не излегува надвор од Христовата рамка. Да не работи против делото Божјо, против браќите и сестрите, туку да зборува само благодат, само псалми, само работи кои се потребни за изградување. Направете духовен пост на вашиот јазик. Постот не е целта да не внесуваш храна и пијалци. Целта е твојот јазик, твојот дух да завладе со твоето тело. Тако зауздаш твоето тело. Ти да контролираш со него, со твојот јазик. Ставете си предизвик. Следниве 72 часа. Ветете пред Бога дека нема да изговорите ниту една критика, ниту еден трач за никого. Тоа е духовна вежба. Тоа не е нешто што само е за овие 72 часа. Но 72 часа бидете сконцентрирани да не паднете на таа карта. И тоа ќе биде добра духовна вежба за да вежбате и понатаму. Помарете од Светиот Дух да ви ја заузда устата. Ако некој дојде кај вас со трачови, со оговарање против некого, кажете му стоп, веднаш во истиот миг. Не слушајте.
Тоа е семе ѓаволско. Не дозволете да влезе во вашето срце. Стоп! Не сакам да слушам. Сакаш да се молиме? Можеме да се молиме. Ама да разговараме за личноста што моментално не е тука, нема да разговараме. Ова е многу важно. Направете го тоа и наблюдувајте како тоа ќе промени атмосферата во вашето срце. Ќе ве ослободи од секој гнев. Ќе ве ослободи од секоја горчина. Ќе ве ослободи од секоја јарост. Ќе ве ослободи евентуално и од некои болести, кои што заради тој гнев самото тело против себе војува. Верувајте. Божјото Слово вели зашто исповедете си ги гревовите еден на друг, за да се исцелите. Ово не значи човекот има власт да простува гревови, па дојдете исповедете ги на пасторот, тој ќе ви ги прости. Оставете го Бог на страна. Не! Кон некому се сгрешил, оди исповеде што се сгрешил. Побаре прошка, за да се исцелите. И духовно, и душевно, и телесно. Ајде да завршиме со молитва.